Општина Штип го реши проблемот со бесплатниот превоз за учениците од плачковичките села во општина Карбинци. Десетина средношколци од оваа соседна општина ќе бидат превезувани од страна на транспортната фирма ИЗ Комерц, која се јавила на тендерот распишан од општина Штип. Ова е повторена тендерска постапка, имајќи во предвид дека претходниот беше поништен заради превисоката цена, која изнесуваше над 800 денари по ученик. Лани учениците се превезуваа за 350 денари по ученик, а сега е, значи, 360 денари, што е минимално зголемување од само 10 денари. Согласно договорот, транспортната фирма ќе превезува вкупно 10 ученика. Општина Штип превозот на овие ученици дневно ќе ја чини 3600 денари, а на месечно ниво ќе изнесува 72.000 денари. За останатите средношколци од соседните градови, превозот е обезбеден на самиот старт на учебната година. Па ние имаме тригодишна јавна набавка, знаете, таа е завршена, така да општина Штип има комплетно обезбедено превоз за средното образование, а вие знаете дека за основното образование тоа си е локално, од самите населби. Општина Штип за превозот на ученици од соседните општини до штипските регионални средни училишта, но и за оние кои што живеат во приградските населби, годишно издвојува околу 400.000 евра.